Во рамките на проектот намалување на загубите на вода во водоснабдителниот систем и искористување на соларната енергија во јавното комунално претпријатие во општина Кочани, комуналното јавно претпријатие Водовод ги повикува сите заинтересирани граѓани кои потекнуваат од семејства од социјален ризик да се пријават во Центарот за корисници на улицата Доктор Николиќ, број 64, за промена или инсталирање на водомерна локација и на нивно место на живеење. Врз основа на одлуката од страна на Управниот одбор на комуналното јавно претпријатие Водовод е предвидено, почнувајќи од 15 октомври па до 15 ноември 2023 година, на индивидуалните корисници кои се бесправно поврзани на системот за водоснабдување на КЈП Водовод, а се семејства од социјален ризик, наместо утврдениот финансиски надомест од 8500 денари и дополнителни услуги во ценовникот на КЈП Водовод, за кој е дадена согласност со заклучок од Советот на општина Кочани, да платат износ од 50 денари. Доколку не постои водомер и истиот е неисправен, закочен, стопен или слично, кај овие корисници ќе бидат инсталирани нови водомери, кои се набавени во рамките на проектот намалување на загубите на вода во водоснабдителниот систем и искористување на соларната енергија во јавното комунално претпријатие во општина Кочани. Сопствениците на објектите каде што ќе бидат инсталирани овие водомери се должни да ги обезбедат сите технички услови, прописна шахта, за да може Водовод непречено да ги инсталира водомерите. Со овој проект во наредниот период ќе се инсталираат две фотоволтаични централи со моќност од 440 киловати и 120 киловати на кровот на пречистителната станица во село Мојанци. Ќе се набави опрема за намалување на загубите на вода и ќе се обучи персоналот што ќе работи во таа опрема. Предвидена е инсталација на водомери на 350 социјално ранливи семејства. Целта на проектот е со набавка и инсталирање на современа опрема да се спречат загубите во водоснабдителниот систем, а со производство на струја од фотоволтаичните централи да се намалат сметките за вода на граѓаните на Кочани.